Почитувани, успешните економски политики на владата, предводена од СДСМ, даваат реални резултати. Мерките што се спроведуваат обезбедуваат повеќе пари кај граѓаните, повисоки плати, подобар животен стандард. Минималната плата е загарантирана. После првото покачување во 2017 година за 3500 денари, сега минималната плата ја зголемуваме за дополнителни 2000 денари. На сметките на околу 90.000 граѓани кои добиваат минималец, овој месец треба да легнат вкупно 14.500 денари. Трендот на раст на платите го задржуваме и во образованието. Владата предводена од СДСМ обезбеди 22 милиони евра за повисоки плати од месец јануари 2020 година. Ова е трето по ред покачување на платите на просветните работници од основното, средното и високото образование. Откако претходно, во изминатите две години, платите беа зголемени на два пати по 5%, кумулативно, за само еден мандат, СДСМ ги зголеми платите во образованието за вкупно 21,3%. Зголемување на платите добија и вработените во седум јавни научни институти, и тоа за 25%, вклучувајќи и исплата на минат труд сметан од месец октомври. Го враќаме достоинството на просветните работници. Наместо писари и административци ги мотивиравме просветарите за поквалитетно образование и воспитување на нашите деца, на нашата младина, на нашата иднина. Почитувани, тука не застануваме. Платите на здравствените работници и соработници од месец февруари 2020 година рекордно се покачуваат. И тоа: лекарите специјалисти добиваат покачување од 25% или кумулативно сметано нивната плата се зголемува за 40%. Медицинските сестри добиваат повисока плата за дополнителни 10%. Или пак, севкупно сметано, нивното покачување на плата изнесува помеѓу 20 и 23%. Уште еднаш, СДСМ со своите политики потврдува дека сме на прав пат.